Почитуван председател, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност. Јас повторно ќе се навратам, ја спомнаа веќе двајца колеги оваа точка, како точка која што треба да се тргне од дневен ред. Се согласувам со тоа, гласав за тоа, но бидејќи парламентарното мнозинство не прифати да биде тргната точката 14 од дневен ред, јас ќе се обидам да понудам една друга опција, а тоа е точката 14, наместо точка 14 да биде ставена последна, во моментов тоа е точка 34. Се однесува оваа точка на предлог законот за изменување и дополнување на законот за работните односи. И зошто предлагам да биде последна точка на дневен ред? Затоа што се надевам дека овие забелешки, овие сериозни опомени кои што доаѓаат и од Европската Унија, кои што доаѓаат и од стручната јавност за работнички права, од одлуката на Уставниот суд, од синдикатите и други чинители во македонското општество, може би ќе влијаат на некој начин позитивно за колегите од парламентарното мнозинство, но зошто да не и самиот предлагач, владата на Република Македонија, да ја повлече или да ја видоизмени оваа точка, односно предлог закон за изменување на законот за работни односи. Зошто ова го напоменувам? Прво, затоа што со самиот устав ние имаме гарантирани работнички права. Во тие гарантирани работнички права и правото од работен однос и како стандард на ова право е 40 часовна работна недела. Воведувањето на 60 часовна работна недела или повеќе часовна работна недела и од 60 часа е неуставно и сметам дека за тоа доволно говори самата одлука на Уставниот суд од минатата година. И да појаснам дополнително, по однос на ова право, Уставниот суд во образложението на одлуката дека воведување на 60 часовна работна недела е неуставно, напоменува дека и самиот работник, дури ни сам со писмена изјава, не може да се откаже од своето право кое што му следува согласно Уставот. Или да преведам тоа како би изгледало во иднина, доколку некоја компанија го употреби или злоупотреби овој закон кој што се надевам дека нема да биде донесен и го принуди работникот да потпише изјава дека се согласува да работи 60 часа, при евентуален судски спор, според одлуката на Уставниот суд, ќе добие работникот затоа што тој ни самиот нема да се право да се откаже од тоа што му следува. Затоа предлагам